Модерното робство на текстилните работници на истокот продолжува и добива нови димензии. Неколку стотини текстилни работнички во Делчево во јануари нема да добијат покачување на минималецот, затоа што газдите на конфекциите каде што работат нашле начин како легално да го изиграт законот. Денови Валфа контактираше со неколку работнички. Плашејки се да не ја изгубат работата, не сакаат јавно да зборуват. Зад камерите објаснуваат, најдоцна до петок треба да се изјаснат дали сакаат плата од 14.500 денари без храна и превоз, или сакаат 12.500, но со бесплатен превоз и топол оброк. И од Сдруженијето Гласен текстилец ја потврдуваат информацијата. Работодавачите секој пат ноѓаат некоја дупка во законот или нешто што е изгубено на времето во законот за работни односи во колективниот договор, да го унапредат и да го искористат точно во ново, во прецизен момент. Малку е жално поради тоа што збориме за жени од села, околни села, од Делчево, кои што сега мораат од нивната минимална плата, бидејќи знаеме дека земаат минимална плата, а не плата која што им е изработена, односно со прекувремени саати, со работа за празник и слично. И жално е сега што ќе треба од нивната минимална плата да двојат и да си плаќаат сами превоз. Ова е уште еден доказ дека работниците низ годините ги имат загубено своите основни работнички права, смета првиот човек на сојузот на синдикати. Тешко е да се преговара со луѓе кои за работниците мислат дека им се робови. Ние више го отпочнавме проговори со организацијата на работодавачи за општиот колективен договор во приватниот сектор стопанството. Но тешко ни иде, бидејќи тие права што се изгубени, како што знаеме сите, тешко се враќаат. Многу тешко е да преговараш со газди кои мислат дека се изнад работниците и дека ние работниците сме робови за нив. Текстилството важи за гранка каде што се врши модерна експлоатација на трудот, а работниците постојано се жалат на условите за работа и ниските плати.